Добре дојдовте во За или против, јас сум Љупчо Цветановски. Мои денешни гости се двајца представници на различни генерации, но имаат и нешто што ги обединува. Именката се вика Македонија. Зборуваме за мојот прв гостин, Дардан Венецки, правник, истражител од Македонски манифест. Добре дојдовте. Добро најдов. Вториот гостин е Кристијан Бенито, поет, активист, човек кој што има протест во Македонија, не може да промашите дека е таму. Добре ден. Добре ден, Едов. Како што кажав, генерацијската разлика е голема, но ве обединува едно големо и убаво нешто. Тоа нешто, таа прекрасна Македонија во моментов е под константен атак од сите страни, буквално сме сардисани. Како ја гледате Македонија денес, подобро кажано, може би и она што остане од Македонија? Овиот проект што го спремам во книгава за македонски манифест се вика Македонија вечна. Македонија толку многу направи за светската цивилизација да ќе биде запишена во аналите и ќе биде штета ако ја снема и ако биде уништена. Мислам дека светот ќе треба да ја зачува како цивилизацијски достар за се она што е правено. Меѓутоа не е предмет на интересирање на оваа емисија. Како ја гледам? Ја гледам во една тажна состојба. Никогаш понезавидна, под жесток притисок од внатре и надвор, за само бришење. Поминаа времињата кога Македонија се парчеше и делеше на терен, како во Балканските војни, поминаа времињата кога се делеше на маса, како во Букурешт 13-та година. Сега сме под жесток притисок да се самоизбришиме за никогаш да не можеме да им воскреснеме. Затоа што досега секогаш воскреснувавме, што и да ни правева. Меѓутоа, морам да кажам дека таа опасност не иде од надвор. Народот својот непријател го препознал преку песната Европа блудница Вавилонска. Нашиве соседи се само нивните извршители. Меѓутоа, најголемата опасност ни доаѓа од внатре. Никогаш не сме биле во потешка, понезавидна состојба. Турските султани повеќе се грижеле за рајата, отколку вие наши денешни султани. Под жесток притисок да се самоизбришеме. И што се случува? За да ја остварат ова валкана цел, Западот требаше да најде домашни измеќари во служба на туѓи интереси и ги најде и во политиката и во науката, затоа што тие едно без друго не можат. Тоа се луѓе со карактеристики кои јас ги нарекувам три во едно. Значи мора да се луѓе добри измеќари, корумпирани со криминални досеја, погодни за уцени. Чесен човек во политиката и науката не им треба. Затоа чесен човек никош не направи зло на сопствената држава и народ. Им требаат луѓе кои што ќе можат да ги оценуваат со валкани идеи. И во политиката и во науката, но им требаат и во обвинителството и во судството, за да им ги штитат криминалците во политиката и науката. Втората критерија што треба еден добар измеќар да има, тоа е да има лепливи прсти, да е сребролюбец. И третата, да е со интелектуален капацитет испод секој ниво, да не употреба некој погреден збор, да го спуштам нивото на оваа прекрасна емисија. Значи, мора, ако се направи еден тест на нашите врвни политичари, тест што се вели на интелигенција или тест за деловна способност, не знам дали половината ќе го поминат. Зошто им се потребни вакви луѓе? Па само вакви луѓе може да подпишат вакви погубни договори. Само вакви луѓе може да се откажат од суверенитетот, интегритетот, историското и културното наследство. Само вакви луѓе може да седнат на маса и да разговарат за собствен идентитет, јазик, култура и историја. Само вакви може да се откажат од македонците во соседството и само вакви може да се откажат од суверенитетот и принципите во меѓународната политика како што се еднакво си рамноправност меѓу народните немешање во внатрешни работи и пред се прашањето на реципроцитетот. И тие ги најдоа. Меѓутоа, нашата несреќа што ние во три во едно имаме и партнери кои што ни ги олеснуваат, кои што ни ги одреди Европа. И тие се со карактеристики три во едно. Ама тоа се
најдолговечните, најмокните и најубедливите олеснувачи. Работат далеко од очите на јавноста, со тивко тропање од маса на маса, од врата на врата, а најчесто под маса. Тие долговечни работат веќе 100 години, се ќупче златов и чанта под масова. Кога нашиве измекери ќе седнат со ќупче и чанта под маса, за 5 минути бидуваат убедени. И затоа денес го имаме ова што го имаме. Распарчени, раздебитени по сите основи. Здравство, економија, култура, образование, безбедносен систем. Каде и да чепнете, криминал на сите страни, цел свет ни се смее, корупција. Никој не иде во затвор. Мислам за вовете доста од мене. Христијан, половина век чинам од прилика би била генерацијската разлика со Дардан. Како ти гледаш на ова што ни се случува во моментот во Македонија? Па видете вака, Лјучо, јас мислам дека, на жалост, битката изгубивме, но војната се уште трае. Битката изгубивме ради тоа што нашата дипломатија не покажа мудрост, а дипломатијата преценелија мудрост, а не наивност. Нашите дипломати требаше бидат помудри и не може политиката цело време да надвладеува над историјата. Ја баш одредив 4 точки на дистинкција помеѓу хелените и македонците, кои би сакал да ги споделам тука јавно. Првата точка е Александар I Филхелен. Тој е еден од предците на Александар Македонски. А него го викале Филхелен, бидејќи бил пријател на хелените. Значи, тука веќе има јасна дистинкција дека не бил хелен, бил македонец. Втората точка е битката ке Херонеа, во која што војувала е нели Александар Македонски, т.е. Филип Македонски, неговиот 20 годишен син Александар III Македонски, против Атина и Теба, здружени во една страна, македонците биле на друга страна, имало војна во која што македонците победила. А трета точка, што е многу исто така важна, а може би и најубаво ја изразува оваа разлика, Демостан. Па еклатантен пример за говор на омраза се говорите на Демостан. Так. Филипики, познати како Филипики, он во една од тие негови Филипики, има кажувано дека Филип II Македонски потекнуват една земја Македонија, од која што нивните татковци не би купиле ни роб. А вели, тој не е ни варвар, а нема ништо ни со хелените. Мислам дека поголема дистинција од тоа нема. И четвртата точка на дистинција што ја одредив, е Аристотел. Аристотел македонецот, кој бил учител на Александар Македонски и кој негов татко, нели Никомак, бил личен лекар на Аминта III. По смртта на Александар, Аристотел имал забрана да иде во Атина. Самото тоа кажува дека станува збор за два тотално различни народа. Хелените и македонците. Е сега, овие информации секој може сам да ги провери дома. Денес има интернет, живееме во еден интернет. А како велат, светот се развива пропорционално со брзина на мислата. Колку мислата побрзо патува, толку побрзо светот се развива. Секој може овие информации да ги провери, да напише на интернет, на Google, да спореди и да види до каде сме. А ние, нашата дипломатија, на жалост, ете таква една млитава, они не покажаа ни битка, покажаа нели свитка на кичма, наведната глава, го тера на македонското, наведната глава мач не ја сече, но ја велам, наведната глава може не ја сече мач, на сече гилотина. Нели? И глава се наведнува само за читање молитва. Се останато е кукавичлук. Но и ретко ако е злосторни, кога некој ќе му е наведна главата, па и ќе остане така, току, нели, кој пропушта наведната глава, да не ја исече. Тоа е многу погрешна, така, намерно кажана работа, погрешна, за да нели останат покорни луѓето и се. Дардан, токму ова историјата, тука се наоѓате ка заеднички интерес, како што реков, полувековна генерацијска разлика, но ти си истражуваш кој што со децении и децении се занимава токму со Македонија и културното наследство, со историските факти кои што, за жал, но не случајно, мислам, ги нема во јавноста, сите ги знаат, да не речам, најчесто оние што се добро образовани и поткувани со тоа, но ги тргаат настрана, напротив, ги покриваат, прекриваат, затоа што тие кажуваат многу вистини кои што
многумина не сакаат да се слушнат. Зборуваме за македонската историја. Имаш токму податоци, еве, Кристијан спомна околу грците, хелените и македонците, ти имаш и околу приказката со бугарите. Нови податоци кои што да од време на време си мој гостин, кои што ги немаме обелоденето во емисиите. Зборуваме за историски факти кои што бодат очи на многумина, но историјата е таква неумолива и точна, екзактна наука, нели? Убаво ја детектираше состојбата и политиката наша Кристијан. Убаво ги оценил. Ние имаме, немаме политичари, македонски политичари, ние имаме поданици. Ние имаме измеќари во служба на туѓи интереси. Видите што ни се случија. Формира историска комисија во која што ставива таму 7 члена. Ми се чини, меѓутоа, ниједен не е компетентен за периодите кои што ги обработуваат. Првиот протокол што го подпиша Димитров пред 4 години, до скоро не беше објавен. Се чуваше во тајност. Зошто се чува? Па тие самите им е срам да објават, да објават што се договориле. Тоа е срамно и понизно. Ги направива Кирил и Методи Бугари, ги направива Климент и Наум Бугари, го направива Самоил Бугари. Меѓутоа, никој не се запрашал, бре, луѓе, кои се тие, од каде се, по чиј налог се мисиите на светите браќа, со која цел, кому му користеа и за кого ги преведува светите книги, Библијата и другите, за воведување на богослужба на словенски јазик. Кирил и Методи се од околината на Солун, град кој што бугарите никогаш не го освоиле. Само како туристи влегле во Солун. Јован Каменија, 904 година, вели во својата книга од заземењето на градот Солун, Солун е нашот најголем и најубавиот град на македонците. Македонците, најучените луѓе во Византијската империја, ученици на прочената Магнаурска школа, ги одбра Михаил III императорот за целите на империјата. Која знае состојбата, која познава историјата, знае дека тоа е време на македонските склавини кои се пред отцепување. Вториот Рим или Второто македонско царство од 1557 Византија не можеше да ги контролира. За да ги стави во ред, реши да воведе богослужба на словенски јазик. За таа цел ги ангажира светите браќа. Никогаш не влегле во Бугарија, никогаш не имале контакт со бугарските владетели. Значи, од Вториот Рим се ангажирани, потребата е значи, богослужба на словенски јазик, за таа работа ја уредија глаголицата. Меѓутоа, Милош Линдро, во својата книга Герданот на Хермиона, еден од најплодни истражувачи, најголеми познавачи на оваа материја, во оваа книга, дава факсимил на глаголица од 6 век, се чува во Лајпциг. Јас подготвив, меѓутоа технички изгледа не бевме подготвени, една плоча, така, фотографи, но ги имаме сега како да. Една плоча од крупиште на Брегалница ја откри професор доктор Блага Алексова и ја објави на насловната страница на својата книга Епископијата на Брегалница. Таа е од 5 и 6 век датирана. На неа имате глаголски букви, кирилични букви, окоине букви и од другите азбуки кои што ги користеле нашите древни предци. Тоа е било начин на кодирање. Сите азбуки ги користеле да можат само тие да ги разбират, не други. И тие ние имаме, гледате, во Лајпциг 6 век глаголица, 5 и 6 век во Крупиште. Бугарите ниту се словени, ниту се христијани. Првиот покрстен христијанин е царот Борис, 865 година, 2 години после Моравската мисија и 10 години после преводите на Библијата и другите црковни книги. Па шо ким беа? Нити беа крстијани, нити имаат цркви, нити беа словени. Не разбира. Нивниот јазик е турко-монголски. Прв па словенски јазик, според нивната историја, јас овде 5 истории презентирав. Презентирав и песна на оригинален бугарски јазик, презентирав и текстови на оригинален бугарски јазик. Никој од моите пријатели бугари во Македонија, нити на Фейсбук во Бугарија, не може да ми ги преведат. Значи, тие се за потребите на македонските словени, не за бугарите. На бугарите не им користат. Затоа се нивните мисии антибугарски. Затоа што 862 година Бугарија е во сојуз со Германија. Против Германија е мисијата на Кирил и Методи така, за... Така, мисијата антигерманска, но обидејќи се во сојуз со Бугарија... Обисменување на словените, сопирање на германизацијата. Така е. Е сега,
Еве го, еве првата буква од глаголицата, крстот. Зошто крстот? Бугарите не се крстијани. Не знам словенски јазик. Тоа е созвездието Сигнус на латински лебед во превод. Кај народот познат голем крст. И го символизира созвездието голем крст по нашки. Што се наоѓа на северното небо и никош не заоѓа. Првите 9 букви од глаголицата. Еве ги, ако може да ги покаже камерата, нека ги зумира. Сите се наоѓаат на северното небо и никогаш не заоѓаат. Аз, буки, веди, глаголи, зело, земја, добро, е, се словенски именувања. Бугарите ни се словени, ни се крстини. Така се распоредени на северното небо, повторно прават крст. А крстот се чита на древно-македонски ија, земја, и то не било која, на првата и првиот. И на каменото дрзета професорите Тентов и Божевски откри дека македонците себе се нарекуле деца на во, но и децата на мо, на ма. Значи, деца на Божјата мајка и децата на во. Затоа е Македонија, го има најстариот символ, крстот, Душко Алексовски, со спремен материал од 18.000 страни, не може 10 години да го отпечати, а има најдавно 400 крста по карпите низ Македонија, сите од неолитот. Најстариот символ. Се чита и а, земја, на првата и на првиот. Што имаат бугарите со ова? Ништо. Исто и со кирилицата. За жал, нема можност, ова многу сидно нема да се чита. Во друга прилика, ако ќе дојдеме... Ке продолжим, јас... ако не со темата, малку да разбиеме. Е, така, може. Разбиеме моветот, ке продолжим, јас ги знам фактите, е, сега, имате само една реченица за да поентирам. Нашиве слепци во историската комисија на Чежело со Ѓоргиев треба да се страмат. Ако беа јапонци и ако некој вакви контраргументи им вадеше, ќе се извршија харикири. Мегутоа, јас не барам харикири. Ама барам да се сместат таму каде што им е местото. На местото на оние невини луѓе што влегува во собранието да се го бранат на 27 април, на место нив треба да видат. Овие ова што го прават се злостаничко здружение. Како гледаш, Кристијан, на ова што се случува, ги спомна поданиците политички. Минатиот петок, минатата недела на 3 март, Бугарија ја славеше Санстефанска Бугарија. Ова е преседан во историски рамки, балкански, па да не зборуваме, ја славеа голема Бугарија. Ја што тие ја славеа, никој во Европа не били ништо околу тоа. Имаме еден од оние, ти што ги оквалификува како поданици, министер за надворешни работи на Македонија, кој што им го честиташе денот на голема Бугарија, според која што Македонија е дел од Бугарија. Перверзно, перфидно, како да го наречеме? Видете, Лјупчо, како гледаш ново? Сега ќе ви кажам, со Дардан се слагам, значи, тотално, а ќе се служам тука со тебе дека Европа ништо не осуди. Реално гледано, Европа требаше да осуди тоа вадењето на таблите со бугарски фашистички окупатор. Зашто Европа не застана да каже чекайте бе луѓе? Ако така, ние знаеме, тоа беше пред 80 години, беше Втората светска војна. Ако толку брзо тие аменуваат историјата, што да кажеме за пред тоа? Што да кажеме за 19 век, што се случувало? Друго, ние освен што ги вадат на таблите со бугарски фашистички окупатор, добро памтиме дека се брусе и шахтите со сонцето од Кутлеш. Е сега, сонцето од Кутлеш, апропо Моабетов, сонцето од Кутлеш не е македонски символ, исто колку што бугарите во текот на Втората светска војна не биле фашистички окупатор. Тие се две работи кои паралелно малте не ида и држи на тоа. Од друга страна, која сме ке Европа веќе, па 9 мај, како го слави Европа? Како ден на Европа. Само Русија уште неколку земји го слават како ден на победа над фашизмот. Што значи тоа дека Европа се уште е фашистичка? Па ја не тоа да го помислам. Ама сите изгледи водат на тоа. Ништо не осудиот овие фашистички потези. Малта не мислам. А кога ќе видиме ние пред Втората светска војна, книгите од Ерих Марија Ремарк се забранувани. Германците, нели, тој е германски писател, романописец, има напишано на Запад ништо ново. Бил во Првата светска војна и учествувал тамо. И после тоа нацистите ги забранувале неговите книги. Имало пропаганда дека тој не е Ремарк, туку е Крамер. Обратно дека е свртено името, потекнува од некое француско, еврејско семејство. Му ги забранувале книгите. Јас лично мислам дека па ова со менувањето на таблите да не пишува бугарски фашистички окупатор
се рамни со забранување на книгите. И римското демнација меморија, нели, кога ги бришат, ги кршат статуите, ги бришат императорите што не им одговара. Сите статуи со скршени глави се што ги откопуваме. Ето, тоа е едноставно да се избриши историјата и ја не знам на кој му иде во прилог историјата да биде смената. На крајот од Криштата има еден историчар, Мавро Орбини. Во 1601 година им издадено книга Кралството на Словените. И во таа книга он недвосмислено кажува дека античките македонци се словени. И таа книга и сарматите и ред други што биле таму и готите, сите биле словенски племења. И сега таа книга била релевантен извор на информации се до 19 век, која не почнала забрзана германизација на поголемиот дел од европскиот континент. И знаеме ние сите кој е првиот крал на Грција, Отон, баварецот. Прв крал им носат баварец и сега испаѓа дека сите тие мислители, филозофи од античка Грција, сите се грци, а као никој не е македонец. А знаеме, нели, пред малку зборевме за дистинцијата меѓу македонците и хелените. Так. Вие имате многу податоци токму околу приказката за потеклото на словените и оние бројки кои што не се совпаѓаат со светската историја, која што најчесто ја пишува за наша жал победникот, ретко сме биле, нели, на таа страна, освен во Втората светска војна, она што сега бугарите, нели, го негираат, нешто што го започна заев во 2013 година, бришејќи го фашистички од споменикот на Благој Јанков Мучето, тогаш како градоначалник на Струмица, нешто што продолжи со континуитетот и ден денес, нели, се случува. Еве податоци кои што се пред вас, кои што зборуваат за употреба на словенскиот јазик, кој што го нарекуваат, нели, всушност македонскиот, и списи кои што се пишувани на кирилица, а зборуваме еве за монети со Клеопатра, например. Па еве сега, значи, да дошам само мислата за, за Кирил и Методи. Тоа што го направиле е антибугарски чин. Не само што не се бугри, не се работали, него антибугарски чин. Таа е глаголицата крие македонски символи. Македонска азбука користена векови пред доаѓањето на бугарите. Исто и со кирилицата. За жал, не ги спремивме за да може на екран да се видат во поголема резолуција. Но овде секој може на интернет да отвори монета од Клеопатра, први век пред наша ера, Василица Клеопатра. Со освен една буква, сите букви што ги користиме денес во кирилицата, први век пред наша ера. Го подготвив и во за, мислам дека сум го вадел кај вас во емисија, календарот на Птоломеите, во кој се наведени сите месеци, освен една или две букви, целата денешна азбука што ние ја користиме. Втори век од новата ера. Климент доаѓа во Бугарија 886 година и веднаш си бега. Знаете зошто? Па видел дека глаголицата на неговите учители, тако што тие ја уредиле, не се користи. Значи, нема погодно тло. Официјален јазик во тоа време во Бугарија, јас ја земав книгата на Георги Попатанасов, Библијата за Македонија и македонците, тој е бегалец од Бугарија поради прогонот таму што го доживел. Тој го цитира председателот на Бугарската академија на науките и уметностите Тодор Павлов, кој 1969 година по повод 1100 годишнината од смртта на Константин Кирил Филозоф ќе изјави дека официјален јазик во Бугарија до 893 е грчкиот. Тоа е всушност коинето тоа. Ама коинето, еве го видовме на два артефакти. Цели 8 века порано. Значи, тоа е, според Шамполион, најголемите авторитети во оваа област, јас го земав и писмото на Шамполион, го пратива нашите селеници од Германија, која се вратија Тентов и Бошевски од првиот конгрес на предкирилска словенска писменост од Сан Петерсбург, во кој што Шамполион тврди дека коинето, всушност, во науката позната како грчко, го нарекува ново македонско. Значи, Кирил и Климент и Наум го уредија новомакедонското писмо. Грчката азбука има 18 гласа и требат 18 букви. Коинето има 24 букви, а македонскиот богат јазик има 32 гласа, му 39 букви. Они само видоизменија неколку букви и
ги додадува буквите за гласовите кои што ги нема во грчкиот и во коинето. Тоа е новомакедонската азбука, позната уште од втори век, од први век пред нашата ера. А за Сонцето више да не зборувам, јас увадил овде документи дека самиот Роберт Грейс, најголемиот познавач на античката митологија, сам вели дека почитувањето на култот на Сонцето за хелените е непатриотски чин, затоа што не е нивни симбол. Го нарекувале неранимајко. Се повикува на Аристофан и Херодот. Е, сега ме прашавте за Словените. Таткото на историјата е Херодот. Во првата книга, неговата книга е во 9 тома, во првата книга, 196 стих, тој илирите ги нарекува Венети. А Венети е синоним за Словени. Илирите, тракиците, дарданците, мизиците се, според Прибојевич, 1532 година, печатена книга во Венеција, се македонци. Херодот вели дека се македонци. Затоа ние имаме острови уште од времето на Тројанската војна, Крв, Крит, Самрот, Дел, Пар, Андро, Лада, Мило, Карпатос, Ломница и како ли не. Затоа имаме божества со словенски предности. Го имаме 5-6 век пред наша ера. Први век имаме Јарон, правоцем Јарон. Имаме Леда, Лата, Лада, Лето, Нокта, Зора, имаме Слава, Перба. Во Атина се славела во времето на Перикло Слава. Божите на прослави и свечаности. Слава е докса на грчки. Меѓутоа, оваа историја се чува 7 спрата под земја. Затоа 6000 текста грците прогласија за државна тајна со поргам од Кера и не можат да видат бел ден. Вакви артефакти има илјадници. Да не се повторуваме. Висен, како гледаш на ова што се случува во моментот поврзано со Бугарија и Македонија? Овој анахрон одраз на она што се случуваше со Пендиков, оној кој што наеднаш нели се освести читајќи книги дека бил бугарин, на оној пристап асимилаторски подобен претпоставувам за 19-тиот век, можеби и нешто порано, кој што се практикува сега преку онаа пропаганда наеднаш што ја добива стан, пари, нели еве што ќе се случи со секој македонец кој што ќе му текне дека нели ќе му светне што би рекле дека е нели бугарин и слично. Како гледаш на оваа непримерна анахрона дефинитивно, дјуам и ти нели, часовник во времето, во каменото време или обратно, на нешто што се случува во моментов во Македонија? Па видете, вака, сега кога се бугарите во прашање, многу пати на протести доаѓале од бугарски телевизии, ме снимале оној пути кој имаше протест за Ламбе, нели бевме во Битола и редовно давам изјави за бугарски телевизии. И тој пат им реков, велам, вашата државна политика е дека ние сме македонци од 41-ва. Ама за волја на вистината, моја покојна баба веќе е родена 33-та и таа никогаш не била бугарка. Напротив, она го памтеше многу добро времето кога од Скопска Црна Гора беше жената, многу добро го памтеше времето кога доаѓале бугарите и кога го мачеле мирното население тамо. Вика, партизаните ги викаа шумкари, дека се криеле по шумите. Од друга страна, пак имавме ние некое народно предание за Хан Аспарух. Мене баба ми за Хан Аспарух ништо не ми рекла, тебе не ти рекла, на Дардан исто така сигурен сум дека не му рекла. Од друга страна сите сме слушале за крале Марко, сите сме слушале за Самуил, сите сме слушале за Александар Македонски. За Гоце Делчев да не збориме. Тоа се сите оние од колено на колено работи кои предања, приказни кои доаѓале, нас ништо ни нема стигнато од Хан Аспарух и од сите тие тамо нивни што им се. Од друга страна, не знам како може да се самоосвестат како бугари, македонци кои сигурен сум дека нивните баби и дедовци никош не им зборувале за Хан Аспарух. Е сега тој Пендиков, повеќе од сигурен сум дека од никој од неговата фамилија ништо никош не чул за Хан Аспарух. Значи ние сме тотално различни, како што кажа Дардан, бугарите не се Словени. Прабугарите се полуномадско племе од Средна Азија, дошле тука се измешале со. Ама јас сум бил неколку пати во Бугарија, физиономијата наша и нивна е различна. Ние сме Словени. И сега што е работата? Работата е што де факто Словените се најголемо население во Европа. Ако ние трнаме Руси, Полјаци, Украинци, Словаци, Чеси, Хрвати, Срби, Македонци, Босанци, по бројност сме најголемо население во Европа. И сега очигледно тоа на германите и на романите им пречи. И затоа цело време помагаат нации кои не се словенски. Ги помагаат цело време бугарите, за волја на вистината, ги помагаат и грците. И мене ми е многу жал што
многу македонци идат низ големите европски метрополии се воодушевени од тој европски гламур. Они мислат дека тој европски гламур е добиен као резултат на Европската унија, што не е така. Ние сите треба да знаеме дека тој гламур е од европскиот колониализам. Ние знаеме Португалија дека беше у Бразил. И знаеме колку долго беше. Знаеме Англија дека беше во Индија. Знаеме Белгија дека беше во Конго. Знаеме дека Франција беше во Алжир. И ние што и гламур таму што гледаме од природните богатства на овие земји. Имаше еден наш премиер, имаше една изјава дадено, вели потребен е европски камшикар да дојде камшикар од Европа да не вразуми сите. Е, ја би сакал да му кажам него, да отида во некој од овие земји ке што европскиот камшикар бил и ке што луѓето, домородното население на своја кожа го осетиле европскиот камшик. Нека ги праша нивните потомци како поминале со тој камшик. И на жалост, и ние го осетивме тој камшик, но не по кожа, по идентитет. Што човек не знае што е полошо, дали камшикот да се осети по кожа или по идентитет. Тотално обезглавување. Прво ни утепаа симболите, ако една нација сакаш нели да утепаш, прво утепе ги симболите. Сонцето откутлеш, прво ни утепа. После... Се обидуваат, така. Се обидуваат, да, е така, знуваат луѓе што ќе го истакнат сонцето, мислам, така, тоа е директен напад така, на... Атак, да. А, па, го избегавам зборот, атак, дека е нели англицизам. Да. Ја и тоа симплифицирам, избегавам такви англицизми. Сметам дека и без тоа не е нападнат јазиков, се трудам да користам македонски збори. И го нападна символот, сонцето од кутлеш. Јас сум живал најчесто у Србија, тоа е највеќе у Србија и во Хрватска. Вие било каде да отидете во Србија, го имате СССС. Тоа се четири кремени, ама они го толкуваат као само слога Србина спашава. Тоа го имате од регистарски таблици, до фискални сметки, до икони во црква. Од друга страна, Хрватите. Кај дидете исто на фискални сметки, шаховницата, на регистарски таблички, во било која продавница влезете, во било кој маркет, они имаат на слика шаховницата. Тоа е едно единство кое ќе види народ, знае дека они се свој на свој. А нас символите ни ги утепа, после ни го нападна името, следно сега што ни нападјаат е јазикот и на жалост со една сервилна политика, со политика на свиткана кичма, се плашам што ќе се случи. Но ете, ние се бориме, ние протестираме, демократско право е да протестираме, ја не чекам никој да ме повика, ниту со партии, ниту со патриотски издруженија, сум патриот поединец, сметам дека во демократска држава, ако сме демократска држава, имам право да протестирам, имам право да кажам мојот глас, па макар и да сме пет луѓе, како што бевме многу пати на последните протести, ако ништо друго ќе дојде некоја телевизија, ќе ме снима, па имам што да кажам, ако веќе народов не се собира, а народот, на жалост, е во тешка емпатија долго време. Апатија, извината. Да. Имаме уште многу теми за отворање. Со нас се Дардан Венецки и Кристијан Бенито. Се враќаме веднаш по куси од блок реклами. Останете со нас. Се враќаме во За или против. Мои гости се Дардан Венецки и Кристијан Бенито. Зборувавме за цар Самуил. Вие, Дардан, имате баш и слика поврзана со целата оваа приказка и тоа токму споменикот на цар Самуил кој што се наоѓа среде Софија содржи елементи кои што и не одат токму во таа бугарска, односно пробугарска приказна, нели да? Па види, бугарите се фрустрирани и скомплексирани поради отсутство на собствена историја. И обично кој што нема краде, а краде од оној што има. Меѓутоа, незнаењето ги открива. Јас сум правник, па на ситни детали ги ја откривам вистината. Ова што го гледате е фотографија на споменикот на цар Самуил во среде Софија. Го гледате со копија, направивме покрупен план. Не се гледа копијата, на него ја нема конската опашка, бугарското знаме. Меѓутоа, го гледате цар Самуил лик на бел човек, го гледате со наметка. Во изворите цар Самуил е забележен како император кој што носел пурпурна наметка, обележи на македонските антички цареви. Пурпурот е бојата на македонската империја во антиката. Избран е на начин како што избирале античките македонски кралеви од собранието на војската. Секој што сака може да погледа токата која што ја држи
пурпурната наметка, го има, ја има звездата од Куцлеш. Јас го викам Куцлеш, затоа што се двајца македонски императори таму закопани куци со едната нога. Сонцето од Куцлеш, испод него е лавот, грбот на античка Македонија. Па каков е овој бугарски цар со македонски символи? А самото име само Ил, асоцира на само светлина, богот сонце, античкиото македонско божество, што нема ништо со азијатските бугари дојдени во 7 век. Нашиве неуки велат дека биле незгодни документите од тој век за само Ил за Охридската архиепископија. Меѓутоа, нема друг документ освен ова германска грувора од почетокот на 11 век за името на државата на Самој. На германскава гравура од сам почеток на 11 век се гледа 4 девојки, 4 грации со 4 круни, а над нивните глави се запишени имињата на 4-те најголеми царства во тоа време. Склавинија, Галија, Германија и Рим. Погледите, единствена со славенска облека е првата од лево, над главата и пишува Склавинија, со сонцето на градите. Склавинија не е Македонија, не е Бугарија, затоа што веќе во рамките на Византија, односно на Вториот Рим или Второто Македонско царство, има тема. Македонија тоа е денешна Тракија. Не може ли да стават ими? Самуил одбрал име на државата Склавинија. Тоа е на насловната страница на Гоце Ангеличин Жура, Самуиловата Охридска патриаршија, улогата на Самуиловата Охридска патриаршија во подкрестувањето на Киевска Русија. Тоа е еден од најголемите познавачи на пештерните цркви, а на последната страна дава германска карта повторно од почеток на 11 век, на која што се е забележано во легендата на германски, има и превод на македонски. Тоа е веќе федерација на словенскиот принц Самуил, владетел на Македонија. Германците знаеле кој владел со Македонија. Самуил е царот кој се отцепил од Бугарија со востаније 969 година. Затоа што словенското население во Македонија, венецкото население под страшна пресија. Во книгите на Александар Донски ќе најдете стотици податоци за погроми врз словените. А, значи, скарнавањето на ликот на Тома Славенин од 823 година. Плочата, чатларскиот надпис од 831 година на бугарскиот император, кој велики ги биеме словените, додека свети сонцето и тече реката Тича. Има податоци во таа книга на Донски, секој треба да ја има, особено нашиве слепци од историската комисија. Тоа е етногенетските разлики меѓу македонците и бугарите. Стотици докази има. Бугарите продавали млади словенски девојки и момчиња како робови. Не можел тоа да го издржи македонското население, начело само кревово стание и 971 година е ликвидирана бугарската држава, од тогаш не постои. Првото бугарско царство престанува. Е, сега негде ќе прочитате Василий II Богарубиец. Меѓутоа, во овие студија гостуваше Панов, овој професор, специјалист за... Митко Панов, специјалист за средновековна историја, во изворите он оригинал ги најде дека е Василие го нарекувале убиец на скити, не на бугари. Тие се подоцнежени антидатирани термини од времето на постојањето на темата Бугарија, али тоа е тема воено-административна во рамките на Византија, а не на Бугарија. Бугарска држава тогаш не постои. Од север, како словенски братски народ, од Киевска Русија, идат и ликвидирано бугарското царство. Еве како е чива држава е Самуиловата. Тоа е страмота што се прави. Еден современ аспект, ако можеме да фатиме, го спомена при крајот на првиот дел од емисијата. Зборуваме за она што ни се случува во Македонија. Нешто што многумина не можат да му најдат на ЗС што се вели, најмал заеднички содржател, бидејќи е тотално нелогично. Дел го толкуваат како апатија, други депресија, не знам што не, па она употребата на, не нашега кажано, милиони и 600 дози диезепам, во Македонија, нели, за една вокава земја и се. Но еве,
како човек кој што го кажа тоа, ти не пропушташ протест, се појавуваш таму и ќе се појавуваш, ќе се појавуваме и ние се надевам доколку треба, но како го толкуваш ова што ни се случува во современијево? Она отсутство на отпор, луѓето се гласни на социјалните мрежи, тука застанува приказката, доаѓа време на протест, доколку не е организирано и поддржано од поголема политичка партија, најчесто завршува на десетина, 20, 30 луѓе. Зошто ни се случува ова во Македонија? Истото се случи и за името. Не можеме да си го простиме многумина тоа. Дел се појавија луѓе, дел не, страв било ова, било она, било апатија, но еве зошто ни се случува тоа што ни се случува? Видете вака. Луѓето се исплашени после 27 април, луѓето се исплашени, не е се едно, видоа што се случи. Има апатија, да, но може сега нема некој оган, но жар има. А потребен е мал жар за да избие пожар. И сега сакав да се надоврзам со Дардан што кажа за куцлеш, да, јас ја знам таа теорија. За Филип II Македонски куцал и тамо починал и куцлеш. Затоа како и после преминуло во куцлеш, исто што спомна Дардан за Самуил, Ил богот на сонцето, тоа Ил е проткаено низ македонската традиција на секаде од Илијада, Самуил, Илинден, Илија Громовникот, Свети Илија, Ил, Светлината, Македонија, земјата на Сонцето. Не за джабе го имаме Сонцето, звездата од Кутлеш како симбол. И тој симбол се наоѓа по многу цркви кај нас. Не е тоа ништо ново. И не смееме да дозволиме да го забрана тотално. Луѓи скачаат на протести, па се кажуваат не треба да се носи Сонцето. Тоа е наше национално знаме. Национално знаме ќе остане, се надевам дека еден ден ќе го вратиме знамето името и за тоа се борим. Затоа што низ нашата традиција од секогаш било името Македонија проткаено како оставен аманет од претходните генерации. Големо името ќе посегнат да ни го земат. Едно име имаме. Жалосно е тоа што се случи, но еден ден мислам дека во наша корист искочат работите. Европа е словенски континент, се надевам дека словените ќе победат. Моментално со ова што се случува. На жалост, повторно Словени меѓусебно се убиваат и тоа два православни народа. Што ќе биде, само еден Господ знае. Се надеваме и тоа што се случува тамо, тоа се практично Русија војува на територијата на Украина со 30 земји од колективниот Запад. И со некои украинци кои се поклоненици на Степан Бандера, нацистот, од батальонот Азов. Така, добро, но тоа е теза, друга тема. Да не забегуваме, но поентата ми беше... Македонија сепак не е темата. Да, Македонија не е темата, поентата ми беше, извини, да, малци јас се оделичив. Ако Словените победат, за Македонија ќе има светол ден. Македонија како Македонија, ти остануваш оптимист и покрај се што ни се случуваше и ни се случува. До крај. Зборуваме за Македонија и македонштината, не се откажуваш од приказката дека сепак... Не, и сметам дека. Помалце треба да... Добро, ваша емисија не, ама зборам по другите телевизии. Помалце треба да има политичари, затоа што политичарите секогаш пазат што ја кажат ради некоја политичка коректност. А овие што се млади политички активисти, па тие собираат политички поени. Дардан и јас ниту пак правиме некои политички поени, ниту пак пратиме некоја политичка коректност. Нема да ви видиме во политичка партија некоја не. Никогаш не се знае како викаат, никогаш не кажува никогаш, но поентата е што, како што најави ти на почетокот на емисијата, Дардан кажува од своја голна гледишта, јас како 50 години, 50 на години разлика, така речи, помлад човек, ја кажувам од моја голна гледишта. И тоа останува да се бориме. Во основа приказката е иста, тоа е интересно. Да, во основа приказката е иста. Многу години разлика, но нели тоа е тоа. И знам дека и вие сте оптимист за и околу Македонија и дека не се откажувате од тоа. Приказката и за Пиреот, и за Фениксот, и за се, дека сепак Македонија е пред се, за се и е вечна. Како и мојот млад колега, и јас не можам да влезам во ниједна партија, затоа што нема да издржам. Еднаш бе во партија во Сојузот на комунистите и во социализмот так. И поради своите автохтони мислења што не сакав да подглинувам на сугестии. Кога било тоа, која година? 80-тите години, значи да. Пред скоро 50 години. Да. Си бил роден, прости? 50 години. Па така, може да роден, не сум бил. И се гордам што бев избркан од сојузот на комунисти поради тие своји автохтони. Кимавте кариера во СДСМ, да.
Е, сек, не е тоа сада, само беше сумнешна. Не, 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 ама наследниците, па не го взема имотот и се, така да. Мегутоа се гордам со тоа што ми избрка, да. Да знаете. Е, сега сакам да се вратам на денешниве случувања, што е денес актуелно. Гледаме распад по сите основи. Направени се подготовки за тотално, да тотален распад на државата. Покрија овој распад на економија и здравство, култура едно друго. Ништо не е случајно, Вили? Ништо случајно. Македонија не е предвидена за влез во Европска унија. Таа на пола на пат на Европа ќе исчезне. Ако ова темпо продолжи, нема ни да дочекаме нови избори. Ако се чека на избори крајот на следната година, не знам дали Македонија од Македонија ќе остане ма. Со овие измекери во власта. Гледате каква ситуација имаме сега. Ние сега имаме зелена влада. Ама не во смисол на интелектуалните капацитети што ги имат министерите. Него буквално зелена. Дојдени од зелена средина, во зелени униформи, со оружје во рака. Го фрлија оружјето и зелените униформи и стана министри. Стана директори во јавни предпријатија. Во целата држава ја зема. Играат со нас како сакаат, како бавчане работат. Секоја реконструкција на влада, бројот на македонски министерства и бројот на предприятија со јавни со кои што раководат македонци се намалува. Уште една реконструкција и за нас ќе остане само некое министерство без ресор и ќе остане уште нашиот умислен премиер, што мисли дека седи на премиерско столче. А всушност, да бидам фигуративен, седи во кутот на Али. Али е премиерот, не е тој. Тој само мисли дека е премиер. Е сега што имаме? Со владата ни влезе господинот Травари. Нека ми прости за Травари, ама ме асоцира на Трава. Влезе во политиката како доктор, како космополит, како демократ, а испадна најрадикалниот. Ни прети сега со дестабилизација и оружје. Пеме јавно сакам да го повикам Травари. Нека земе оружје, нека појде. Јас ке му излезам, ама не со оружје, со голи раце. Ова ли е живот? Ние сме живи мртвоци во собствената земја. Идентификациот геноцид е на сена. Секој савајле и јас и стотици илјади македонци легнуваме со болка во душата. Умирање на рати. Па порно еден куршум за еден секунд. Одеш некој да умираш секој ден на рати. Јас нема да му се спротивам со оружје, ама стотици илјадници млади македонци ќе излезат. Со крв ја создадовме оваа држава, ако треба со крв и ќе ја браниме. Нема да му дозволим да прави што сака. Само не знам дали по него ќе тргнат младиве албанци. Затоа што, како и македонците и албанците ги имаат истите маки. Не сакаат да војуваат. Сакаат леп, сакаат работа, сакаат ефтини цени, сакаат мирен живот. Нема да војуваат за некој од албанските политички елити да трпат енормни богатства со пари од сомнително потекло. Не знам дали ќе му излезат да ратуваат. Немаат потреба. Ја земаат цела држава и тие незадоволни. Мислам, бев јасен во овој дел. Се разбираме, да. Кристијан, како гледаш на таа потреба од семакедонско обединување? Не зборуваме за најдај боже војна или било што, зборуваме за семакедонско обединување, за заштита на македонските интереси и Македонија. Дали тоа е само нели некоја утопија или сепак е возможно, имајќи предвид дека тоа се македонско обединување, подразбира обединување еве и со владеачката партија македонска која што е на власт, колку и да не е владеачка, бидејќи е малцинство во собствената држава и влада според бројот нели на министри на она што се случува. Веруваш дека може да се случи македонско обединување, бидејќи да не се лажеме, не сите членови на таа партија се антимакедонци, тие кои што се во власта се таму затоа што се за да протежираат нешто, бидејќи се ајде да не се лажеме, корисни идиоти голем дел од нив, а политичкиот речник и нели квалификација на корисен идиот, човек кој што прави се што не треба за собствената држава, туркајќи нечи други интереси, знаеме зашто и како. Мислиш дека може да се случи македонско обединување конечно за да нели застанеме таму каде што треба да застанеме? А мислам и против дека тоа што треба. Мислам дека генерално македонецот има еден проблем, а тоа е имаат поголема љубов кон партијата, не кон татковината. Генерално зборам за македонецот. На жалост така е. Тоа го имаме видено на дело, затоа и пред малку кажа нели ти
чекаат да ги повика некоја партија за да искочат на протест, која не ги повикува партија, искачаме по 20-30 луѓе. Затоа ќе повторам, генерално македонецот има проблем со тоа што повеќе љубов покажува кон партијата отколку кон татковината. Иако јас сметам дека љубовта кон татковината треба да е на врвот на пирамидата, дури поголеми од љубовта кон фамилијата. Зашто? Па Гоце Делчев да сакаше да прави фамилија немаше да умре толку млад. Гоце Делчев умре за татковината, ама затоа ние сега го славиме Гоце Делчев и ред други дејци македонски кои се бореа за татковината, кои татковината ставија и пред фамилијата и пред било кој интереси во нивниот живот. Ама затоа сега се тие славени, а не се славени оние кои ставаат, не знам, политичка партија пред татковината, ставаат фамилија пред татковината. Тоа е едноставно луѓето да сватат дека татковината е пред све. Секој човек што живеал на страна знае дека секој народ има своја вибрација. Јас сум живеал највеќе у Србија и у Хрватски, ама не цела Европа по одредени периоди престојувано. Сум видел дека секој народ се вибрира. Тука најубаво се осеќам за дома, има многу песни испеано, само дома си е дома, тука ни е се. Тоа ни е јасно. Луѓето само треба да сватат. И еден ден се надам дека многу млади кои за секогаш ќе отидат земјава, ќе бидат горди, ќе се вратат и ќе речат, ние сме македонци, бевме, се вративме, видовме како е и тука ни е најубаво. Како гледаш овој најнов, па не е ни толку нов, ама сега е буквално изразен максимално, тренд на раселување, на иселување од Македонија, токму на млади луѓе. Зборуваме и за семејства, луѓе со 30 на 40 години, со семејства цели заминуваат, но најчесто зборуваме токму за луѓе кои што се од твојата генерација или нешто помлади. Што би им порачувал на овие луѓе, бидејќи да, јас го прочитав светот, не е никаде розово, но оној филм што си го прават разочараноста од системот, претпоставувам дека и ова што ни се случува сега нам на македонците, одзимањето на македонското од државата и сето тоа, помошта да се чувствуваш дека може би не си толку свој на своето, колку им помага на младите луѓе да заминат од земјава, знаејќи дека, бидејќи и тука си граѓанин, веќе да не се лажеме од трети, четврти ред, па чуму да не отиде во Германија, каде што барем ке заработува, има некаков си систем, нели, кој што функционира. Што би им порачал на овие млади луѓе, кои што се многу голема група, буквално во редици ги видовме бројките, по стотици деца се опишуваат од училиште, тоа се семејства, но тоа се децата со родителите, а за младите луѓе да не зборуваме оние што се без семејства. Па тоа се, нели, оние како ги викаат економски мигранти, так. И за тоа е многу заслужена бугарската политика на асимилација. Нели, јас сум разговарал со многу луѓе кои имаат бугарски пасоши, велат, требаш да се пишеш ти дека си бугар, дека татко ти е бугар и дека дедо ти е бугар. Значи, тие луѓе асимилираат три колена ради нивниот неуспех. Така, и одат да работат да, во Европа. И одат да работат, да. И исто така се некои маргиналци тамо, на жалост. Никогаш, јас што сум слушнал, велат, па странците не ти даваат да видеш коновар, пошто знае дека таму се бакшишите. Ке ти даат или да переш садови, да миеш садови, или ке ти даат да видеш позадиш. Негде ке што нема бакшиши. Економските мигранти се надавам еден ден дека ќе се вратат, дека ќе сватат дека тука е најубаво. И многу работи треба тука да се преземат. Јас сум и еколошки активист, мислам дека многу е жалосно што Македонија, јас, нели, како човек кој многу патува, многу луѓе биле тука и викаат све е добро. Имате убава музика, имате прекрасна храна, топли сте кој луѓе, ама како можете да живеете толку ѓубре? Многу луѓе тоа ми го имаат речено. Многу пријатели ми имаат кажано, дури негде слушнав и дека Ману Чао, познатиот музичар, имал желба да дојде во Шутка. Исто имам ја пријател од Хрватска, он ми вели, сум слушнал дека Шутка е најголемата ромска населба во Европа, баш сакам да дојдам во Шутка, дидеме во некоја кафана, ја однесеш, роми да ми свират, ромки да ми играат, роми да ме служат. А ја не можам да му објаснам дека, на жалост, Шутка е најголемата населена депонија. Тоа е толку прљаво. А треба државата да превземе нешто. Цела Македонија. Треба да се превземе нешто. Дали екополиција ќе биде тоа, луѓе во цивил, јас како екологист, да видам како некој фрла отпадок на земја. Со никој пари не би ме купил да јас му пишам казна. И дури со еден пријател екологист, дипломат, го имаме разработено тој план. Се надеваме дека еден ден ќе имаме прилика, држава мора еколошки да се исчисти, затоа што жално е, Вардар е едно од најпознатите, ако не е најпознатата река во антиката, Акси. Запишани во Илијадата, широкострујниот Акси. Ние имаме такви дути за влечење туризам. Акси го имаме тука ни течениз, главниот град, а на жалост Акси е
полн со пластични фекали. Шишиња, со фекали, со гуми од коли застануваат на мостот Гоце Делчев и оттамо фрлаат гуми за коли непотребни. Тоа мора да се среди екологијата. Ја апелирам еколошки да се исчисти земјава, затоа што сите ги овие млади што шетаат надвор, гледаат како е надвор, нека се потрудат барем и тука да е приближно до европските земји. Како гледате од аспект на човек 50-ина години постар од Кристијан, на ова што се случува со исевувањето од Македонија? Предпоставувам и во ваше време, кога сте биле млади, имало некој тренд, но ова сега што се случува е алармантно или повеќе? Исевување секогаш имало, меѓутоа ова што сега се случува е катастрофа. Ние имавме и живот. Тогаш од плата можеше да се купи кола, можеше да се купи стан, можеше да се иде на одмор. На жалост, ништо од овие работи денес го немаат младите. Не може да оформи семејство, не може да издржава семејство и единствено. А најмногу е разочаран од односот на државата кон нас. Корупцијата, непотизмот. За корупцијата, да. Непотизмот, плячките, неказнивоста, клиентелизмот. Да. Тото кај да чепнеш, тоа е тоа. Тоа то е страутно нешто што сега нас ни се случува. Страутно нешто. Ја не можам да разберам. Единствен излез ние бе да го се надополнам на мојот млад колега. Секако дека треба национално обедување, меѓутоа пред се треба национално отрезнување. Будење. Ние прво треба да се отрезниме. Будење е заспан. Овие да се опијанети веќе во собствената власт, во собствената ароганција, во собственото владење, во собствената моќ, која што ја имаат благодарение поддршката од соседството и од Европа. Тоа е страотно нешто што ни се случува. Мора, јас се надевам дека ќе се најдат луѓе умни, луѓе патриоти во СДС, не мислам дека сите до последниот се антимакедонци, да тргне од кајнив. Прво да го чујат гласот на науката. Никој не слуша нити МАНУ, нити Институт за национална историја, нити Институт за национална историја. Да го слушнат гласот на народот пред се, но и гласот на опозицијата, која е тотално маргинализирана. Мора да се спречи зелената агенда на ова зелена влада. Мора да се спречи албанизацијата. Уште една реконструкција, ви кажам, ништо нема да остане. Ни во јавните предпријатија за нас македонците, ниту ќе остане министерско место. Можда некој со министерство без ресор. Тоа мора да се спречи. Мора да се сврти кон опозицијата. Дали ќе биде тоа со нови избори, со оставка, ќе предизвика платна влада, па да се појави балансерот, паритетна застапеност во владата, да се заштитат македонските национални интереси. Не може ви Министерство за надворешни работи да види човек кој што честита Сан Стефано, најголемиот празник на Бугарија, што е ништо друго директни територијални претензии кон Македонија. Европа нема да го страми тоа. Да. Нема да пара расистување со криминалот. Да. Ние треба да расистиме. Ако ова не се случи во најкус срок, ВМРО треба да ги симне ракавиците, да ги симне фраковите и лептирмашните и истите методи што ги правеш во шарените уличари пред 6-7 години. Да, да. Не революционери. Јас ги викам шарени уличари. Да, да. Меѓутоа, овие не треба да бидат уличари опозицијава. Цел народ ќе излезе со нив. Ова ѓубре треба да се очисти. Треба да се ја вратиме државата. А после тоа, на избори, ама пред изборите, ние ќе мораме да ги поставиме црвените линии. А кои се тие црвени линии? Нема разговор за име, идентитет, јазик, култура, историско наследство. Нема за идентификација. Тоа лично право на секој поединец. Стриктна примена на правото. Раскинување на овие погубни договори. Привремен прекид на преговорите со Европската Унија. Додека не ни обезбеди рамоправницу. Додека не ни го врати суверенитетот. Додека не почне да ги реализира одлуките на Страсбург за македонците во Бугарија и во Грција. Дури тогаш разговори. Да си го вратиме законот за издавање државјанство по род, укина членот 11, уште пред 10 на 12 години. Мора да се укине законот за попис, кој што пописува државјанство наместо
резиденти. Можда мора да се укине методологијата за попис, која дозволува еден човек да попише цело село. Наместо власта да пропагира бойкот на попис, наместо да пропагира бойкот на издавање државјанства, да не сме дали легитимитет на Северна, да ги мотивира нашите македонци да си земат македонско државјанство. Затоа што се попишуваат денес државјанства. 95% од диаспората албанци се попишаат, 95% од македонците во диаспората не се подпишаат. 7% во земјава не се попишаа македонци. Наследниот попис, ние на маса ќе изгубиме државата. На жалост. Тоа сакам да се надоврзам. Тука треба да биде отрезувањето. А кога ќе се ја вратиме државата, кога ќе ја вратиме суверенитетот, што сакаат ќе разговараме со бугарите. Сакаат бугари во уставот? Да. Ама пошто барате, македонците во бугарскиот устав. Ама тогаш веќе нема да има потреба ни од историски комисии, ни од протоколи, ни од преговарачки рамки. Е, токму тоа сакам да кажам за бугарите. Уште две за работи крај, и ќе завршам. Оди времето. Знам дека оди времето, уште една минута ќе ми дозволиш. Ой. Ако, ама тоа нема да го сакаат нити бугарите, нити нивните ментори, кои што работат на демонтирање на македонизмот. И знаат зошто сум го зборал овдека. Сакаат да зборуваме за идентитетот. Да, ама ќе поставиме идентитетот и јазикот бугарски право. Сакате за нашиот идентитет да се зборува. Ќе оставиме право на маса бугарскиот идентитет и јазик. Тие се турко-могули, ние сме од белата раса. Тие се азијатска раса, ние сме белите луѓе. Сите и малите деца знаат дека мнозинското население во Бугарија и овде не се од азијатската раса. Така. Него се од белата. Тоа се древните мизи, тракици, македонци за кои Винко Привојевиќ вели дека се македонци. Ова само сакам да се надоврзам. И уште еден збор. Само еден збор. Значи ако тие самите кажуваат дека го дошле на момент на името Бугарија и Бугари, а земале словенски јазик. Не треба ништо друго. Нашиве поданици од министри, премиери, председатели да не продолжат со разговорите дека не кажат кој словенски јазик го зеле. Така. Ако кажат кој словенски јазик го зеле, сите проблеми ми ги наси ни все решени. Тоа сакам да кажам, ќе видам краток, многу е штетно внесувањето на бугарите во уставот, затоа што од нас ќе направи втора Босна. Нели знаеме дека у Босна има три конститутивни народа, тоа се бошњаци, Срби и Хрвати. За разлика од Босна ние би имале албанци, бугари и граѓани на Република Северна Македонија, на жалост. Позади овие првите две народни групи ќе стојат држави. Ние ќе бидеме сами оставени на себе. И тоа е многу симптоматично што Сергеј Лавров, министерот за надворешни работи на Русија, на Руската Федерација, уште 2015-та кажа: "Планот е Македонија се подели меѓу Албанија и Бугарија." Тогаш уште ние не знаевме дека имаат претензии да се стават бугарите во уставот. Но доколку, не дај Боже, се случи бугарите да влезат во уставот, Трета Босна, држава со три конститутивни народа, не е држава, сите влечат на своја страна, а на жалост ние као граѓани на Република Северна Македонија, условно речено, дека така нели на вода, пупу, да не, го не дај Боже, да, ние сме македонци до краја, ама, ета, така ни наметнуваат. Така, се надевам дека нема да се случи тоа. Нема, никогаш нема да дозволиме. Нема да дозволиме. Благодарам што бевте мои гости. Благодариме за поканата. Ми беше чест. Исто и мене. Ми беше чест. Ви благодарам и вам што бевте со нас, да сте ни живи и здрави и со оглед на се што се случува околу нас. Чувајте се многу.